Добро утро, почитувани гледачи. Фактор здравје со ново издание. Темата утрово е детска офталмологија, односно важноста на редовните очни прегледи кај децата уште од најрана возраст. Велиме, за правилен раст и развој на децата многу е важно да се следи развојот на видот, да се потврди или коригира одредена состојба која што се појавила и во таа рана детска возраст. На оваа тема разговараме утрово во Фактор здравје со доктор Викторија Филева Фотевска, специјалист офталмолог од Систина офталмологија. Добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро, Билјана, и молен поздрав до вашите гледачи. Така. И убаво е на самиот почеток да ја најавиме нешто ново. Одделот за детска офталмологија и страбологија, кој што е единствениот и прв од ваков вид во земјава. Зашто станува спор? Така е, јас сум многу среќна и многу горда што денеска можам да го најавам отворањето на новиот оддел за детска офталмологија и страбологија, единствен од ваков тип во нашата држава, а можеби и пошироко од неа. Истиот е локализиран во просториите на Промедика офталмологија и проникнува од групацијата Систина офталмологија и Промедика офталмологија. Е распространет на квадратура од 150 метри квадратни. Одделот е поседува врвна апаратура и истиот ви нуди прегледи, сите типови на прегледи на офталмологија, офталмолошки прегледи кај најмладите и кај новороденчињата. Исто така служи и за диагноза и третман на амблиопија, како и диагноза, третман и хирургија на страбизам. Кои се предностите на овој оддел? Предностите се тоа дека во одделот е граден во еден за нас невообичаен стил, а многу добар за дечињата и немладите, така што во една релаксирана атмосфера. Така, можеме да го видиме, да, нели, може на фотографиите, да го видиме и на фотографиите, во една релаксирана атмосфера, родителите па и дечињата ќе го поминат офталмолошкиот преглед во релаксација и забава, што мислам дека е многу важно, бидејќи да не детето кое ќе дојде да се чувствува како да е во игротека, а не так, дека е во болница и дошло на преглед. И времето за чекање додека да дојде, нели, прегледот, да го оствари првиот контакт и комуникација со докторката, така, го поминува во едно креативно капче. Така, наистина многу убаво, бидејќи и тоа слободно време ќе биде поттик за детето да се релаксира, па кога ќе дојде кај вас многу полесно да почнете и да остварувате таа комуникација, бидејќи секое детенце ќе дојде со некаков најразличен проблем или некогаш едноставно само да си се направи прегледот. Исклучиво наменето само за децата, така? Во суштина, јас ќе бидам раководител на овој оддел, јас сум сепак офталмолог, така што одделот е насочен кон најмладите, меѓутоа и возрастните се секако добро дојдени да направат преглед. Така, да. Ќе погледнеме блок реклами, па ќе продолжиме да зборуваме за темата која што ја најавив на почетокот. Останете со нас, почитувани гледачи, повелете, следите на до крај и јавете се, поставете прашање. Со доктора Викторија Филева Фотевска, специјалист офталмолог од Систина офталмологија, зборуваме за важноста на редовните очни прегледи кај децата, кои проблеми може да се појават и како се коригираат истите. Доктор Викторија, да, го најавивме она што за брзо време ќе биде отворено, па сите родители чии што дечиња имаат потреба така да направат макар и превентивен преглед, ќе имаат каде да дојдат и да уживаат во ова ваше прекрасно катче, односно одделот за детска офталмологија и страбологија. А сега еве да почнеме како се развива видот кај децата, тој визуелен систем. Почнува ли детето да гледа јасно и добро уште од самото раѓање или тоа е процес кој што се одвива постепено па претрпува и промени за да се заокружи околу првата година се? Значи, видот кај дечињата, односно кај бебињата, поминува и претрпува многу промени во текот на првата година од животот. Веднаш при раѓањето бебето не гледа добро и видот не е развиен, почнува да се развива постепено како што почнува да расте и да се развива самото бебенце. Во текот на првиот месец од животот и веднаш по раѓањето, бебињата гледаат црно-бело и некои може да препознаат некои нијанси на сиво. Доста се сензитивни на светлост, зеничката им е малце потесна отколку вообичаено. И може да го фиксираат погледот само многу кратко време.
Понатака, како расте и се развива детето, измеѓу вториот и четвртиот месец од својот живот, веќе полека-полека почнува да се развива и гледањето и видната функција. Во овој период од животот може да се забележи и појава на страбизам, односно очињата не се координирани во своите движења, и тоа е нешто кое што се смета како физиологија и истото ќе се коригира како детето расте, односно до текот на шестиот месец, па кај некои речења и до првата година од животот, викаме дека тоа е нормално и очекувано и истото ќе се стабилизира. Исто така, до четвртиот месец од својот живот, кај дечињата почнува да се развива и колорниот вид и почнуваа да препознаваат јаки бои, како што се црвена, сина и зелена. Измеѓу петтиот и осмиот месец од својот живот, почнува да се развива онаа трета димензија, односно стереопсија, бинокуларен вид, и детенцето веќе има добро развиен колорен вид и може да препознае и да фиксира предмети оддалечени од себе, например, на другиот крај од просторијата, или ако бебенцето го земеме во раце и го доближиме до прозор, може да ги следи и прати минувачите на улицата или колите кои што се во движење. До крајот на првата година од својот живот, видот е веќе сосема развиен, колорниот вид е сосема развиен, и детето може многу добро да препознае предмети оддалечени од себе и исто така да го распознае и добро да го исперцепира растојанието на да предметот кој што го гледа и може добро да го фати со своите раце. Така што големи се овие промени во текот на првата година и треба да сме терпеливи и да за сето тоа да си се оформи, за сето тоа да се оформи и да биде како што треба. Така да. Имаме гледачна линија да го слушнеме прашањето. Добро утро, повелете. Ало, добро утро. Добро утро. До докторка си до аудиторка, да сум ван темата, значи постар. Так. Пациент сум. Имам ослабен вид на очниот нерв, значи очниот нерв ми е ослабен, значи од окото до мозокот. Што може да се направи? Дали би можела докторката да ми посочи некој? Так. Помош. Добро, ви благодариме за јавувањето, една препорака и совет. Осламнувањето на очниот нерв, причина за тоа може да бидат повеќе работи. Тоа може да биде да се случи во текот на детството кога имаме развој на овој вид и кога интензивно почнува да се развива видот, доколку не се најде некаков проблем на време, или доколку се работи за некаква амблиопија, односно мрзливо око, кое што не се нашло на време и не се истретирало на време. За жал, веќе во повозрастна, во покасно во животот, по-тешко може да се излечи таа амблиопија. Доколку се работи за некаква друга системска причина или некаква друга болест на окото, која што предизвикала оштетување на очниот нерв, најпрво треба да се диагностицира за која болест се работи и доколку има некаква можност да се истретира причината зошто настанало тоа осламдување на очниот нерв. Да. Во секој случај, така, повторно, еден добар преглед, иако не знаеме дали предходно гледачот што се јави направил одредени испитувања, секогаш гледаме да ги исцрпиме буквално сите можности. Да, и да извлечеме максимум од секој око и развојот на неговата видна функција. Така. Да се вратиме сега и на нашата тема, посветена на децата. Зошто кај децата се јавува потреба од носење очила? Неколку причини може да бидат тоа да едно дете има потреба од носење на очила. Најпрво заради подобрување на и корегирање на некаква диоптрија, доколку постои диоптрија, потоа подобрување на видот кај мрзеливо око или кај амблиопија, подобрување на положбата и исправување на положбата кај оние дечиња кај кои што има страбизам. Така што повеќе причини можат да бидат да постоја повеќе причини за потребата за носење на очила. Да, да. И ќе објасниме сега што е диоптрија? Може. Најпрво да почнеме со тоа дека диоптријата не представува болест на окото. Диоптријата представува рефракциска грешка и најчесто настанува како резултат на различна анатомија на нашата роговица, значи на корнејата, тоа е овој прозирниот дел на окото, или заради големината, односно должината на самото око.
Заради таа различна анатомија и големина, окото не е во можност да ги фокусира светлосните зраци кои што се одбиваат од предметите кои што ги гледаме и да ги фокусира во точката за јасеневид, односно макулата. Заради тоа настанува диоптрија. Три врсти на диоптрија и можеме да сретнеме најчесто во детската возраст, тоа е миопија или минус диоптрија, хиперметропија или плюс диоптрија и астигматизам, односно цилиндар, кој што може да биде и плюс или минус. Ки ги објасниме сите три поединечно? Секако. За да станат поразбирливи за нас гледачите, може. Така? Може. Миопијата настанува како резултат на растење на окото во должина. Значи, аксиалната должина на окото е поголема од колку што одговара за возраста и затоа настанува миопија. Миопијата, заради самото издолжување на окото, дечињата може да фокусираат добро на близу, гледањето на близу е добро како резултат на акомодација на окото. При акомодација, односно кога гледаме на близу кај сите нас, не само кај децата, настанува процес на акомодација, нашата природна леќа се испапчува кон напред и може појако да ги фокусира светлосните и ги прекршува светлосните зраци, така што кога гледаме на близу кај миопија, светлосните зраци паѓаат во точката за јасен вид и затоа гледањето на близу е добро. Меѓутоа, кога тој акомодативен процес ќе престане, кога гледаме далеку, немаме акомодација, така што дечињата кои што имаат миопија имаат послаб вид на далечина. За разлика од миопија, кај хиперметропија или диоптрија во плюс, многу често родителите ми кажуваат, ама како плюс, плюс е за близу. Плюсот за близу се јавува кај сите нас после 40-та година од животот и се нарекува пресбиопија и тоа го добиваме сите без разлика дали предходно во животот сме имале некаква друг тип на диоптрија и тоа е процес кој што настанува како резултат на нормално старење, под наводници, после 40-та година. Хиперметропите, диоптрија плюс, вообичаено сите ние се раѓаме со диоптрија во плюс, затоа што окцето ни е мало при самото раѓање. И должината на окото е мала и таа хиперметропија која што ја гледаме или диоптрија во плюс кај дечињата, викаме дека е во граници на нормала, зависно од големината на диоптријата и возраста во која што смеа откриле таа хиперметропија. Доколку големината на диоптријата е поголема од колку што одговара за возраста на широка зеница, тоа е она тотална хиперметропија, кога имаме блок на очните мускули, тогаш им викаме дека тоа е хиперметропија која што бара корекција со очила. И она што е многу битно е дека хиперметропните деца со малце поголема диоптрија може да гледаат многу добро и надалеку и наблизу, меѓутоа, со текот на времето, и дете кога е одморено од сабајле, наспано, без никакви обврски, може да си гледа и да фокусира добро без никакви симптоми и без никаков проблем да ги следи предметите на близу и надалеку. Меѓутоа, како поминува денот, обврски, задачи, близу, далеку, фокусирање на близу, па фокусирање на далеку, веќе почнува да се појавува она скриена латентна хиперметропија која што може да предизвика појава на симптоми и тоа е таа диоптрија која што бара носење на очила или корекција. И астигматизам, тоа е вродена закривеност на прозирниот дел на окото. Тоа е она што го спомнав, различна малку анатомија на роговицата, односно на предниот дел на окото. Роговицата, доколку го пресечеме окото на пола, роговицата не е како правилно пресечена топка, него е малку закривена во одреден смер и правец и тоа прави да едно дете има астигматична корекција или цилиндар, во народот познато како цилиндар. Кога имаме цилиндрична диоптрија, тогаш во светлосните зраци не ни се фокусираат во една точка позади, него се фокусираат како две вака прави линии, од кои што едната линија паѓа во центарот за јасен вид, а другата, зависно дали се работи за хиперметропски или миопски астигматизам, ќе падне позади ретината, доколку имаме хиперметропија малу помалу око, или понапред пред ретината, доколку окото е миопно и е малце по-долго. Така што, кога такво детенце ќе го ставиме на оптотип да ни чита бројки, без соодветна корекција во очилата, може многу добро да не ги прочита и до последниот ред бројките кои што се со оштри рабови како седмица, двојка, четворка и буквите кои што се со оштри рабови како што се А, например,
Г. Да. Меѓутоа, да, останатите бројки кои што имаат округли форми како што се 6-ка, 8-ка, 9-ка се малку измешани и тие се, да, тие се како тројката е 8-ка, 9-ката е 0 и така ни укажува дека постои, дека може би се работи за некаков астигматизам. Да. И затоа е добро, нели, да се прават тие прегледи и кога ќе се појави некаков проблем или го забележат родителите, но и оние редовни, превентивни, кога и нема никаков проблем, така бидејќи вие како лекари знаете да препознаете зашто останува збор. Така е. Како симптоми, може ли да кажеме кои се симптоми на кај деца кои што имаат проблем со видот и со диоптријата? Симптомите зависат од каков тип на диоптрија се работи. Аха, како вие што ги подобјаснав. Да, како што малце ги подобјаснав. Кога се работи за миопија, тогаш дечињата на близу гледаат многу добро, меѓутоа многу ги доближуваат предметите до себе. Значи доближување на таблетот или телефонот многу блиску до своите очи кога гледаат. Кога пишуваат домашна или кога се занимаваат со цртање, пишување, боење, листање, сликовници, се доближуваат многу до тетрадката или книгата. Исто така, зумираат кога сакаат да фокусираат предмет на далеко, се појавува една стискање на очите, бидејќи така често пробуваат, да замижуваат, така, да замижуваат, така? Или со тоа пробуваат да го избистрат својот вид на надалеку. Може да се појават симптоми на трепкање на очи често во текот на денот, а при тоа не се поврзани со некаква друга причина за трепкање, како што е конјуктивитис, алергија, сонце, светло. Исто така може да бидат доста сензитивни на сончевите зраци и кога излегуваат надвор да замижуваат едно око, обично окото кое што има евентуално малце по-различна или по-голема диоптрија. Исто така, како симптом можам да го наведам и вртење на главата или лицето во одреден правец за земање на некаква принудна положба на глава кога сакаа да фокусираат одреден предмет. Затоа што така најдобро така, гледа, така се поставуваат која... со окото со кое што гледаат подобро и се поставуваат во позиција очите во одреден правец на поглед во кој што детето најдобро може да види и така му е најлесно за да препише нешто од табла или да види и да исфокусира. И она што е најважно да се каже е дека може да не постои ни еден од овие симптоми, а дете да има проблем, да, и да има проблем. Тоа е најчесто кај оние дечиња кај кои што имаме анизометропија, тоа е постоење на различна диоптрија на едно и друго око. Значи, кај двете очи има диоптрија, меѓутоа висината на диоптријата е различна на едно и друго око. Така што кога гледаме, кога дете гледа со двете очи заедно, фокусира повеќе окото кое што има помала диоптрија и окото кое што подобро гледа и притоа ја превзема и функцијата на ово око кое што гледа малце послабо. И дете во секојдневните обврски, бидејќи никој не оди со едно око затворено, да, ниту се проверува со кое око како гледа, ниту дете знае да каже, бидејќи до тогаш никој не му покажал дека може да гледа подобро. Детето мисли дека така треба да гледа и затоа и многу често не се случува во амбуланта да најдеме некаква диоптрија и на постаро дете, например, кога е веќе почнело школа и кога ги поминало ние редовни систематски прегледи, па родителите избезумени, доаѓаа до сега не сме приметиле ништо, како е можно, најчесто заради различната диоптрија. Ете така, и токму повторно ќе речеме важноста од прегледите. Да, редовни, затоа така е многу важно да се направат оние редовни офталмолошки прегледи. Ние лекарите, офталмолози, навистина се трудиме и се бориме да тие прегледи се направат на 3 годишна возраст, без разлика дали родителите забележуваат или не забележуваат одреден проблем кај своето дете. Да, оти се и не можат да забележат, да, како рековте. Имаме повторно гледачна линија, да го слушнеме. Повелете, добро утро. Добро утро. Ве мола, имам проблем со боткање на очиве, ме боткаа. И бе бактериолошкото езиспита, некоја бактерија ми најдува, ми дадува капки, добра декс капки. Така. На западе денов ги потрошив за капките, очиве 3 години пада, постојаваме го. А имам добар вид, можам да читам и од близкиот, али ако се. Али боткане имам нагло. Така, борите, ви благодариме за јавувањето. Иако и ова прашање е надвор од темата која што ја дискутираме, ама совет и препорака може да добија од вас гледачите. Боцкањето на очи обично
е симптом кој што укажува на дисбаланс на предната очна површина или дисбаланс на солзниот филм. Солзниот филм е оној кој што со секое трепкање ја полира предната површина на окото и го навлажнува окото и окото и може да се исхрани доволно со кислород и потребите кој што онолку колку што му треба. Е сега, како резултат на постојање на одредена бактерија која што ја диагностицираме на бриз заради еве вакви константни симптоми на петкање, боцкање, гребење, најпрво треба да се излечи таа бактерија која што сме ја дале со соодветна антибиотска терапија како што ја добил господинот капки Тобрадекс и после одреден период, значи незначено колку време ќе трае таа антибиотска терапија, после две недели од престанувањето со антибиотската терапија треба да се направи еден контролен бриз за да се види дали таа бактерија која што била причинител ја нема или сме ја излечиле со терапијата и доколку не треба да се продолжи повторно се додека не се добие негативен бриз бактериолошки. Исто така солзниот нарушувањето на солзниот филм може да предизвика чувство на петкање, гребење. Така што тоа се испитува на еден на офталмолошките прегледи со помош на одредени тестови, кои што ги користиме за испитување на квалитетот на солзниот филм и се препорачуваат одредени лубриканти, капки, се со цел да овие симптоми се облажат или се или тотално се искоренат. Така, да. Ќе погледнеме блок реклами, па ќе продолжиме со разговорот. Останете со нас, почитувани гледачи. Продолжуваме со разговорот во студиото. Доктор Викторија, кои знаци укажуваат дека детето е кратковидо? Доволно ли е тоа да се утврди на обичен офталмолошки преглед? Потребно ли е секогаш да се прошируваат зениците? Што се опфаќа? Офталмолошкиот преглед е релативно долг преглед, меѓутоа не е болен, не е страшен. Да. На истиот се утврдува видот на секој око поединечно. Она е тоа што нас на вистина ни е многу важно. Да. Дека детенцето треба да му се види со секој око колку постигнува вид процентуално, значи не само квалитетот на видот, него и квантитативно да измериме со кое око колку гледа. И на прегледот е многу важно да се капнат капки за ширење на зеници, особено кога се работи за прв офталмолошки преглед. Зошто е тоа важно? Бидејќи капењето на што е целта на капењето на капки? Тоа целта е да се направи блок на работењето на очните мускули и да се постигне една циклоплегија кога мускулите не работат воопшто и тогаш да се одреди дали има некаква скриена диоптрија што нас не е многу многу важна. Исто така со капењето на капки и со проширувањето на зениците и можеме да го прегледаме окото во целост, значи да се види не само предниот дел рожницата, туку да се види каква е состојбата на природната леќа, да се провери ретината позади, тоа е неуросензорниот дел на окото со кој што во суштина ние гледаме, очниот нерв, точката за јасен вид. Кај дечињата прегледот треба да биде индивидуален и да се адаптира на самата возраст на детенцето, бидејќи не секое детенце новороденче знае да ни каже на оптотипот што гледа и колку гледа. И затоа овие прегледи со широка зеница ни се многу важни, бидејќи на тој начин, зависно од рефлексот кој што ќе го добиеме од ретината, бојата на рефлексот на едното и другото око, реакцијата на зеницата пред да капнеме капки, како реагира, колку брзо реагира на светлост, нас лекарите ни е многу важно и може да ни укаже на постојање на некаков проблем со видот. Најнепријатниот дел од самиот преглед, да кажаме, е капењето на капки, бидејќи после ефектот на самите капки трае од прилика цел ден после прегледот. И детето гледа матно, особено на близу, близината е многу потешка од далечињата, меѓутоа тоа се смирува до наредниот ден и детенцето може понатаму продолжи да се функционира нормално, со неговите обврски. Прегледите се многу важни и, како што кажав, секој дете си е различно само за себе, кај секој дете може да се најде различна патологија, па дури и да не најдеме ништо на преглед, тогаш ќе бидеме стрикни сите. Добро е, само сме го направиле, така и сме потврдиле дека е се во ред. И родителите и дечињата ќе си одат дома мирно, со мирна глава, дека нивното дете има
здрави очи. Така. Дали со растењето на детето се зголемува и диоптријата? Како детето расте? Доколку се работи за минус диоптрија, значи миопија, која што зависи од растот на окото и големината на самото око, тогаш да, како дете расте и диоптријата има тенденција да расте. Она што е важно е дека нема да расте таа диоптрија со иста брзина со која што детето ќе се расте и ќе се развива, меѓутоа да може да порасне. И порастот на диоптријата треба да се следи на едно годишно ниво. Значи, еднашка во годината миопите или еднашка на 6 месеци во почетокот, додека не се воспостави некаква стабилност во видот или во растот на детето, обавезно да се следи со помош на мерење на таа должина, аксијална должина, која што ни укажува дали едно око пораснало и за колку пораснало. Исто така, промените во диоптријата кај миопија најмногу ги гледаме во текот на пубертетот, кога иде самото дете претрпува доста промени и истата очекуваме да се стабилизира со престанувањето на растот и развојот, односно до 18-та, еве до 20-та година од животот. Веќе на таа возраст диоптријата би требало да се стабилизира и понатаму да не се менува. Постои една миопија која што ја викаме малигна миопија и таа е доста висока диоптрија. Тоа се диоптрија кои што одат до минус 10, минус 12, минус 15, па дури кај некој минус 20. Таа за среќа е ретка диоптрија и таа е онаа диоптрија која што, кажи речили, скоро и никогаш не застанува со растот, затоа викаме дека е малигна. Меѓутоа, исто, после 20-та година, после 22-та година, растот на диоптријата нема да биде толку многу голем како што предходно бил во текот на интензивниот раст и развој на самото дете. Хиперметропијата од друга страна, или диоптрија во плюс, напротив миопијата се намалува како дете расте и согласно растот на детето расте и е самото око. И така таа плюс диоптрија се намалува и ќе се стабилизира или ќе дојде на нула или без диоптрија, или може истата да премине во некаква минус диоптрија со текот и растот и развојот на детето. Астигматизмот или цилиндарот за разлика од овие две диоптрии е фиксен. Значи, како што кажав, тоа е една конституција на самото око, анатомска градба, и со растот и развојот на детето истата не се менува или може да се мени за многу мала диоптрија. Ако гледаме дека астигматизмот со веќе после 8-та, околу 12-та година, како што кажав, пубертет, се почнува да се менува, тогаш треба да помислиме на една друга очна состојба, како што е кератоконус, тоа е болест на окото, кога рожницата се испапчува кон напред и ја менува својата анатомија и во тој контекст може цилиндарот да се менува. Ама се следат сите овие работи, секако, така, па се гледа секако, дали нешто секако останало на истото ниво или пак прогредира. Очилата ни помагаат подобро да гледаме, нема да ја излечат диоптријата, нема ниту да ја зголемат, ниту да ја намалат. Да. Кога може леки да носат децата? Откако ќе се диагностицира одреден тип на диоптрија која што бара корекција, за детската возраст најдобро решение се очилата. Очилата се... Значи, како што спомнавте, Билјана, не ги даваме за да ја излечиме диоптријата, туку ги даваме за да детето постигне добар вид и со секој око да постигнеме 100% вид. Како дете расте, околу 14-та, 15-та година од животот, веќе може да препорачаме своите очила да ги замени со контактни леки, кои што секојдневно ќе ги вади од своето око. Не постојат леки со кои што може да спиеме во текот на ноќта или да не ги вадиме со месеци. И веќе кога диоптријата ќе се стабилизира и кога имаме еден возрасен пациент кој што е полнолетен околу 20-та година и знаеме дека неговата диоптрија не се променила во изминатите 2 години, може да се препорача и ласерска корекција на диоптрија, се разбира доколку пациентот сака да ги тргне очилата или контактните леки. Така, да. Ласерската корекција кај повозрасните може би малку покомплицирано и потешко, така, односно, не се препорачува кај одредени диоптрии кога веќе сте над некоја возраста во овој период. Може да се возрастната граница за ласерска корекција на диоптрија може да биде еве најдолна граница околу 18-та година, викаме, бидејќи веќе на 18 сме полнолетни, иако не се препорачува толку рано. Еве викаме некаде околу 20-та година до 45-та година.
Не се возраста причинител да не се направи ласерска корекција, туку диоптријата туку, која што имате, така? Така, дека после 40-та година се појавува другата диоптрија за читање, так, која што со ласерот не може да се, да се тргне. Така што кандидатите кои што веќе имаат некаква пресбиопија, не им препорачуваме ласер, им нудиме некакво друго на решение, така, за трајно решавање, така, на диоптрија. А има решение, има, многу, има, да. Имаме решение за, так, сите диоптрија. На самиот крај, препорака до родителите и уште еднаш, само да подсетиме, дека за многу брзо време, всушност следната недела, така, почетокот на април, ќе биде отворен одделот за детска офталмологија и стробологија. Така, е новиот оддел за детска офталмологија и стробологија, кој што ќе се наоѓа во Промедика офталмологија во центар на градот, ќе се отвори од 1 април, ќе почне со работа. И оно што е најважно е дека никогаш не е рано своето дете да го однесете на офталмолошки преглед и секој сумнеш дека вашето дете има проблем со видот, треба да биде, да биде разрешен и навремено да биде откриен. Так. Навременото откривање потоа ни нуди многу поголем успех во понатамошниот третман. Да, да. И пред запишувањето на дечињата во прво одделение веќе е задолжително да се направи офталмолошки преглед, така, слободно можат да дојдат и кај вас, така, така, ова прекрасно капче, креативно, отворени, така да, да, го направат. Вратите се широко отворени и сите се добро дојдени. Да, ви благодарам за гостувањето. Ви благодарам и вам. Благодарности и до вас, почитувани гледачи, за вниманието со кое не следевте, останете и понатаму со програмата на ТВ24.